Се губи половина од водата за пиење, покажа истражувањето на Центарот за граѓански комуникации за цените, потрошувачката и загубата на водата за пиење во земјава. Од годишно произведените 245 милиони кубни метри вода за пиење, се губат повеќе од половина, односно 146 милиони кубни метри. Најмногу вода за пиење во апсолутна загуба се губи во Скопје, дури 63 милиони метри кубни годишно, што е 43 проценти од целата загубена вода во земјава. Следат Гостивар, Тетово и Кичево. Во Гостивар годишно се губи скоро 9 милиони метри кубни вода. Во Тетово се губи по 7 милиони метри кубни вода за пиење, а во Кичево повеќе од 6 милиони. По 5,8 милиони метри кубни вода за пиење секоја година се губи и во Охрид, велат истражувањата. Освен во загубите, истражувањето покажува и дека има голема разлика во цената која граѓаните ја плаќаат за потрошена вода. Еве каде вода се плаќа најмногу, а каде најмалку. Најниска цена за потрошената вода плаќаат жителите на Боговиње, само 7,50 денари за потрошен кубик, а највисока цена плаќаат жителите на Кочани, дури 48,79 денари за кубик, што е за 6,5 пати повеќе. Кај фирмите, најниска цена за кубик вода плаќаат потрошувачите во Желино, 13,42 денари, додека убедливо најскапа е водата за скопските фирми, дури 68,10 денари за кубик.